Беше тоа на 8 јуни 1940 година, кога пред Министерскиот совет во Белград официјално бил обвинет Методија Андонов Ченто за неговите ставови за самостојноста на Македонија. На 8 јуни 1905-та во Веле се роден Стефан Гајдов, диригент и педагог, спаѓа во првата генерација македонски музички дејци. Неговиот татко Милан Гајдов свирел на повеќе народни музички инструменти, кои што постојано ја поттикнувале љубопитноста на малиот Стефан. Иако во обширната биографија постојат податоци дека уште на 9 години веќе свирел хармоника, а потоа и мандолина, и дека нотното писмо го учел од Илија Настов, завршен богослов на Цариградската богословија, вистинското образование го добил кога станал ученик на гимназијата во Велес. Стефан Гајдов формирал и градски оркестар наречен Гром, со кој што диригирал и на јавни приредби во градот Велес во текот на 1922-1924. Стефан Гајдов умира на 17 јули 1992 година. На 8 јуни 1934 година во селото Колешино Струмичко е роден Видое Подгорец, македонски писател и патописец. Неговото творештво е обемно и разновидно, меѓу другото бил и уредник на списанијата за деца Другарче и Наш свет, како и директор и главен и одговорен уредник на Наша книга. Умира во Скопје на 14 април 1997. На 8 јуни 1908 година од туберкулоза умира Милан Арсов, македонски револуционер анархист, член на гемиџиите, еден од солунските атентатори. Арсов е еден од четворицата преживеани гемиџии кои биле изведени пред специјален воен суд. Заедно со Павел Шатев, Георги Богданов и Марко Бошнаков е осуден на смрт, но казната му била преиначена во доживотен затвор и тој заедно со останатите атентатори бил испратен на Фезан во Африка. Неговиот череп од страна на Павел Шатев и Георги Богданов бил вратен во Македонија.